Ве известуваме дека сите патни исправи кои се со Република Македонија ќе важат до 12 февруари 2024 година, без разлика колку им е важноста и дали имаат печат со Република Северна Македонија. При вадење на нова патна исправа, старата им се враќа на странките, со тоа што им се поништува само првата страница или корицата.